Општина Делчево е во фаза на разговор и план за економска, културна и друг вид соработка со италијанската регија Пиемонте. Контактите се во тек, потврдува градоначалникот Иван Гоцевски. Соработката на општина Делчево ќе се подлабочува во период во кој што следи, со повеќе општини кои што се надвор од државата. Веќе воспоставивме неколку соработки со општини од Турција и од Бугарија. Еве сега денеска ќе воспоставиме и соработка со регии од Италија, или поточно со Родино, Новело и Монфорте. Веќе во 12:30 денеска имаме закажано Zoom состанок со тамошните претставници, тоа со градоначалниците на тие три италијански општини и разговорот ќе биде единствено во насока на продлабочување на соработката со истите. Како што и сами знаете, тие се региони во Италија каде што живеат и работат доста наши сограѓани, не само од Делчево, од целата Република Македонија, и мислам дека таква една соработка во иднина би вродила исто само со плод, како за општина Делчево, така и за општините од кои што веќе ги спомнав. Соработката е замислена со поширок и реален радиус, а не само на патувања, куртоазни средби и сликање. Па ние повеќе се движиме во насока на збратимување со истите општини. Сега нормално, нели, тоа не треба да значи дека ќе успееме во намерите, затоа што таму постапките се малку поразлични и не се исти како кај нас. И е потребна, нели, поддршка и секој од ресорните министерства, но тоа нас не ни ограничува да имаме соработка на културно, историско и економско поле и во насока на изнаоѓање на евентуални идни донации за институциите во општина Делчево и за нивните потреби. Делчево развива широк појас на меѓународна соработка, а последен пример за тоа е презентацијата на делчевските економски и природни потенцијали на бизнисмените во Благоевград.